подробностите. Днеска снимамо Exception vs. Reality за Викенд. Пайде да почнем. Уебе, завърши више школа във Викенца, като ќе му седнем на компютерот, не станувам дома. До неделя вечер, до понеделник нема останем за Вајле. Здраво, здраво, како си, добре? Ио се. Ај се гледам. Е, Викенд, ей, ау, колко имам звучи, некој ќе голджи, ово се. Више 20 секунди, неколку сата, 10 сата учим. И 12, уште не научив ништо. Ало? Е, се чакамо. Бей за 2 минута дојдем одма. Ајде, ајде. Ало, залагамо, имаш звучење. Добро, ајде, ајде, чао. Ајде, друга. Ало, излагамо, како бе не си дома? Добро, ајде, наредем викет сигурно, добро? Ајде, чао. Ајде, ше ново ви. Ало. И ти не си дома. Што за ово видео, ако ви се допадна, оставете лайк, шир, сабскрайб. Ние се гледамо некојаш, нареден викенд, не знам кога, со наредно видео. Чао!